الله أكبر الله أكبر. Позато Ибн Аббас ради Аллаху анху, кога дојде да ги толкува Аллаховите зборови во Курана Зимушан, والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. И оние, вели Аллах Азза ва Джал, и оние кои ќе направат некое ружно, гадно дело, ау валему анфусахум, или си нанесат неправда на себе си со некој грев, со некој зулум, ذكروا الله, се сечаваат, се подсетуваат на Аллах Джелле Джелалу, واستغفروا, и бараат прошка за своите гревови. А зарем има некој друг кој може да ги прости гревовите освен Аллах Джелле Джелалу? Вели Ибн Аббас, кога е објавен овој курански ајет, заплакал проклетиот шејтан. Зошто заплакал проклетиот шејтан? Проклетиот шејтан плаче кога верникот ќе сгреши, и веднаш кај него иманот проработува, иманот се буди, станува свесен дека сгрешил и бара прошка кај Аллах Джелле Джелалуху. А зарем има друг некој кој може да ги прости гревовите освен Аллах Джелле Джелалуху? И затоа истигфар, магфират, гуфран во Куран Азимушан е спомнат во 300 места, додека Аллаховото име Гафур е спомнато во 100 места, додека Гафуру Рахим, споени овие две имења Гафуру Рахим во Куран Азимушан се спомнуваат во 60 места. Зарем сето ова не покажува што значи да бараш прошка кај Аллах Джелле Джелалуху? Вели Алија ради Аллаху анху, вели Алија ради Аллаху анху, на ова земја постоја две гаранции. Гаранции дека нема да бидат казнети и уништени. Едната гаранција замина, остана втората гаранција. И таа гаранција траја до судниот ден. Прва гаранција дека овој умет нема да биде уништен беше пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем. وما كان الله ليعذبهم وانت فيهم. И твојот господар нема да ги уништи се додека си ти меѓу нив. Се додека беше жив пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем, Аллах дава гаранција дека нема да ги уништи. Меѓутоа пејгамбер саллем се пресели на ахирет. Таа гаранција отпадна. Остана втората гаранција. وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. А твојот господар нема да ги казни нив ако тие бараат прошка. И твојот господар нема да ги казни ако тие бараат прошка.